Шумите се палат намерно за потоа дрвата да бидат поевтини. Крациите на дрва палат шума за потоа да ја купат поевтино, констатира директорот на Центарот за управување со кризи, Стојан Чангелов. Друга категорија криминални мотиви кога намерно се палат убавите шуми за потоа дрвата да бидат откупени поевтино. За жал, имам и вакви појави. Но државата има механизми како против тоа да се бори. Треба да поработиме и на овој проблем, затоа што една од можностите е да не може да се откупуваат овие дрва подолго време. На тој начин да ги дестимулираме крадците кои што палат шума за потоа да ја купат легално. Статистиката околу намереното палење на шуми се алармантни, смета Ангелов. Граѓаните да знаат дека нашите храбри пожарникари на територијата на целата држава секојдневно гаснат по 20-тина пожари. Статистиките се навистина фрапантни. Например, би рекол, во јули имавме 210 пожари на отворено. Тоа е многу сериозна бројка. Од нив 186 пожари беа во претежно Трева и Грмушки, околу 17 навлего во ниско стеблеста или деградирана шума, за да знаат граѓаните кога зборувам деградирана шума, се мисли на оние дрва кои што од икс причини не може да порастат големи, да ги наречам условно закржлавени. Значи, ние имаме шума, имаме грмушки, низ кои што не можеме да се движиме, но сепак не се квалитетна висока шума, дабова шума или зимзелена шума, а 7 во јули влегува во квалитетна шума и предизвика одредена загуба. Во август, до сега, значи до денес е 15 август, до сега имаме 223 пожари на отворено. Бројката е голема.